Подпредседателот Митко Јанчев разрешен, побарано од матичните комитети да бидат исклучени од членство Сашо Мијалков и Никола Тодоров. ВМРО-ДПМНЕ завршува со хипотеките од минатото, ништо повеќе нема да биде исто. Посинокешната седница на Централниот комитет, која вториот човек во партијата Александар Николовски ја нарече историска, ВМРО-ДПМНЕ порачува дека влегува во нова фаза, враќање на идеалите и корените, прочистување и реформирање. Заради действување спротивно на интересите на ВМРО-ДПМНЕ, но и на Македонија. Заради силна соработка со Зоран Заев, како и организирање на група за притисоци, уцени, закани и подкуп на пратеници на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, со цел да гласаат за уставните измени, а користејќи најниски методи, Централниот комитет го разреши подпредседателот на партијата Митко Јанчев. Согласно статутот на партијата, тоа го направи со тајно гласање, на кое што сите членови на Централниот комитет гласаја тајно, и резултатот беше едногласно, сите одлучија дека истиот треба да е разрешен. Николовски потенцираше дека е разрешен и членот на извршниот комитет Костадин Богданов, а за Мијалков и Тодоров е побарано исклучување од членство. Осумте пратеници кои гласаа за уставните измени пак да го вратат мандатот. Централниот комитет побара осумте пратеници кои што мандатот го добија затоа што беа на листата на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, а го изневерија народот, како и програмата заради која што се избрани, веднаш да поднесат оставка на своите позиции, затоа што работат спротивно на волјата на граѓаните. На седницата лидерот Мицковски предложил да се одржи вонреден конгрес за да се разгледа потребата од гласање на доверба на председателот на партијата. Сепак, според Николовски, после дискусијата на која, за да не влијае врз останатите членови, не присуствувал Мицковски, едногласно било одлучено да се одбие овој предлог, бидејќи председателот ја има целокупната поддршка на членството. Партијата во меѓувреме најави интензивирање на соработката со меѓународниот фактор и особено со САД како стратешки партнер на Република Македонија.